Ова е плакатот за темата на која ќе зборуваме во следните минути. Имено заедно ќе ја најавиме, ќе најавиме на одлична изложба која чие отворење ќе биде на 15 месецов. Станува збор за изложба на фотографија Златко Панзов. Меѓутоа и не само за оваа изложба, ќе зборуваме и за многу други новитети кои што се случуваат во рамките на книгоиздавачката куќа Икона. Ќе ја представиме и ќе ја најавиме и новата книга на неделата која ќе биде од понеделник, следната седмица и многу други детали на оваа тема. Се со една одлична девојка, прекрасна соговорничка Магдалина Стојмановиќ од книгоиздавачката куќа Икона. Магда, здраво. Здраво, добро утро. Посаквам добро утро на гледачите на Утринска на Телма. Ви благодарам за поканата и секогаш огромно задоволство да одговори човек на вашата покана и утрото, односно денот да го почне со дружење со вас. Именно... Епе, и мене ми е супер што утринава си заедно со мене. Јас се сам количката е на одмор. Елена, значи двострано задоволство. Се разбира, да. Ке си правиме муабет, ајде денеска малку повеќе околу, пред се би сакал прво околу изложбата, 15 так. Јуни. Каде и што се ќе имаат можност сите посетителите да погледнат? Значи, станува збор за прва изложба на фотографија од Златко Панзов. Златко Панзов е познат на македонската читателска јавност по тоа што е, се занимава неговата круцијална дејност е преведување. Значи, прави одлични преводи од унгарски на македонски јазик. Во соработка со книготека Икона ги има издадено Корнелешти од Дежа Костојани, кој што, како што најави предходно, ќе биде книга на неделата од следната недела. И исто така спокоја да Тила Бартич, кој што имавме прилика исто на Утренска на Телма да ја презентираме на вашите гледачи, односно на нашите читатели. И исто така, покрај таа круцијална дејност, односно како преведувач, Златко Панзов се занимава и со краток филм, зашто добива доста престижни меѓународни, меѓуто и домашни признанија и награди, а исто така се занимава и со фотографија. Ние имаме, така да кажам, среќата и привилегијата да бидеме организатори на неговата прва самостојна изложба на фотографии, која што е една тематска целина, што е именувана со Рута 49. Не случајно, заради тоа што Златко Панзов се инспирира од настаните кои што се опишани токму во Корнелешти, книгата што тој ја преведува од унгарски јазик, и Дежа Костојани е еден од неговите омилени автори. И сите пасажи, односно сите описи што ги среќава таму при неговиот превод, впрочем ги користи како инспирација за да ги направи фотографиите во трамвај 49. А рутата 49 што представува, каде до каде? Така, таа е рута која што поминува низ Будимпешта и која што секојдневно ја користи Златко Панзов кога патува до работа, инаку се ја работи како лектор на тамошниот универзитет на Институтот за македонистика. Така што Рута 49 е повеќе едно символично патување низ времето, односно низ спомените кои што тој на посредан начин ги вади од Дежа Костојани, преведувајќи го неговото дело Корнелешти. И самата рута, у суштина, значи временско патување кое што секој од нас го има на индивидуален план, значи низ нашата свест, низ нашето детство, низ нашето минато, низ нашата иднина преку проекциите и така натаму, значи сите патуваме, дали мисловно, физички, телесно и така натаму, меѓутоа сите си имаме некоја собствена. Секој на различна, на различен пат, на различна рута, ете некој на кај Будимпешта, некој на други локации, меѓутоа секој си има колку дела ќе бидат представени, каде ќе биде точно еве поставена изложбата? Така, значи изложбата ќе биде на 15 месецот, како што најавивме, со почеток во 7 часот. Значи, во 7 часот ќе биде свечиното отварање. Во нова... 19 попладна. 19 да. Попладна, така. Значи, во просторот новата книжарница на книготека Икона, како што најавивме во нашите предходни гостувања, тој простор, кога ја отваравме, впрочем, книжарницата пред едно месец дена, најавивме дека тој простор е навистина податлив за организирање на изложби и промоции, затоа што станува збор за голем простор, има читателско каче и организиране така да може да поднесе изложба и експонати и други слични работи, така што тој како простор... Како еден убав културен пакет, нели? Ете така, културно-уметничко каче, навистина е така спакувано за да... е културно-уметничко каче и се користи за таков тип на настани. Значи, книготека Икона Парк, која што се наоѓа на улица Минта 3, број 3, односно, жителите на Скопје почесто повеќе знаат како Ленинова број 3, тоа е предходното име на улицата.
Исто така, сакам да кажам дека на самата изложба ќе бидат представени 15 фотографии. Сите фотографии се во се црно-бели во димензија 30x40. Тоа е дел, тоа се дел од неговите патешествија или? Да, сите се поврзани или со трамвајот 49 или се направени во трамвај 49. Сите имаат ликови, значи објектите на неговата фотографија се луѓе кои што имаат фацијална експресија или не само фацијална, туку самата положба на телото е така поставена да пренесува порака на оној кој што ја реци пира, да кажам, односно восприемачот или гледателот на самата фотографија, така што делуваат као да се обраќаат на објективот и на оној кој што ќе гледа фотографијата како производ на или на самиот објектив. Навистина се живописни и интересни. Секоја си е приказна за себе, секоја си представува еден микрокосмос заради тоа што има доста информации и податоци да пренесе на гледачот, меѓутоа исто така сите заедно компонираат една целина тематска, што се вика Рута 49 и како што кажавме, позадината, односно смислата, која што на некој начин ги сплотува, ги соединува, ги интегрира во таа заедничка тематска целина, е токму символиката, односно алегоријата на патувањето низ времето. И тоа секако има врска и со субјективната инспирација што Златко Панзов ја влече токму од Корнелешти. Колку убаво објасни, мислам дека не постои човек кој би останал имун на една ваква покана да се биде дел од една ваква, од едно вакво изложбено еве случување кај нас во Скопје на 15-ти, да потсетиме, во новиот објект на книгоиздавачката куќа Икона. Би сакал Магдалена да ја представиме и новата книга, која ќе биде книга на седмицата, на Утринска на Телма, еве насловена ДЖ Костојлјани, Корнел Ешти, Лудо смешно и Раскошно мрачно. Што е работава? Значи, тоа е еден интересен микс од сите тие аспекти на доживување. Имено книгата е издадена пред неколку години од издавачката куќа Икона, преведувача Златко Панзов, и затоа нели не случајно е прогласена за книга на неделата. И е доста интересна затоа што ова е синџир. Ова е еден синџир, така е. Синџир на символи. Значи книгата е доста интересна заради тоа што станува збор за проекција на лик. Авторот буквално си прави свој лик кој што е на некој начин репрезентација на неговото алтер его. Самиот лик е доста шизматичен и постојано води преговори, односно разговори и дилеми со самиот себе. Во еден момент имате впечаток дека ситуацијата е навистина сериозна и дека кога две личности имате во едно тело и кога тие доаѓаат во еден сериозен конфликт, станува збор за сериозна и многу мрачна и тегобна екзистенцијална ситуација. Меѓутоа, Дежа Костојлјани е мајстор на раскажувањето и тој знае тоа да направи една добра комична приказна која што истовремено може и да ве забавува, а може да биде и податлива да се идентификувате со неа. Тоа може да биде и одредена доза на предпазливост. Така, предпазливост. Сам со себе, кога разговара човек, тоа треба веќе да биде некој сигнал. Ама дека по други ситуации, па во одредени случаи, можеш да бидеш па ни таму ни ово. Ете така, можеш да бидеш и поддршка на самиот себе. Едниот сам во себе ти вика вака, другиот ти вика чекај. Така, значи таа подвоеност може да биде добра, меѓутоа некогаш може да биде и забавна, може да биде и да си бидеш поддршка самиот на себе во одредени ситуации, заради тоа што нели се охрабруваш, се бодриш, си водиш само со себе мотивациони разговори, си сузбиваш трема како јас за денешното гостување, сама на себе си ја сузбивав тремата, така што немој така, па ние се договоривме, нема трема. Не, тоа остана надвор таму некаде на партизанска. Да, тоа е чисто за шега вака, таман работа, нема трема. После толку дружење со вас, нема потреба за трема. Така што навистина интересно делото, јас го препорачувам срдечно, не само заради тоа што мене ми е така едно од омилените дела, туку и затоа што мислам дека стварно секој може да се пронајде во него, и тој кој што сака да ја чита книгата за да се забавува, и тој што сака да ја чита книгата од некои естетички разлози, од некои познајни разлози, секој може да се најде добра причина и добар аргумент зашто да го прочита Корнелешти. Во секој случај пак ти имаат и добра можност, ете и
нашите гледачи и да ја добијат од следната седмица, оние кои што се заинтересирани, па и да дознаат многу повеќе околу самиот автор, односно малку повеќе околу начинот на размислување на авторот, бидејќи сепак тој е оној кој што ги пишува изборовите и ја развива неговата идеја и ја преточува на хартија. Имаме ли нешто ново во книгоиздавачката куќа Икона? Еве во пресрет на летото, но и воопшто сега периодов што се случува. Имаме навистина многу настани и многу проекти на кои што вредно и посветено работиме како што работевме досега. Освен овој голем проект на кој што јас сум навистина многу горда како организатор и со нетрпение чекам реализација, еве ги поканувам не само гледачите на Утринска на Телма и читателите на Икона, туку и вас тимот на Утринска на Телма да присуствувате на самиот настан, ќе ни биде огромно задоволство. Имам и други проекти кои што ќе ги реализираме во текот на летото и во текот на годинава, ајде да кажам. Меѓутоа, најскорешен настан што ќе го организираме е промоција на книгата Тесла, еволуција на свеста на човештвото од Велимир Абрамович. Таа книга, да, таа е прекрасна книга од српски автор која што во тек е преводот, ќе ја издаде книгоиздавачката куќа Икона и ќе доживе голема промоција. За среќа ја имаме таа среќа авторот да е жив и да е доволно способен, значи во кондиција да пристигне, да дојде и да се дружи со македонската читателска публика, заради тоа што голем дел нели од книгите што ги издаваме веќе авторите не се меѓу живите и не можеме да направиме промоција во која што ќе присуствува самиот автор. Меѓутоа, тука имаме еден наш современик кој што се занимава со Тесла веќе подолго време, е интересна фигура, иницијатор е на отварањето на музеот за Никола Тесла во Белград. Се занимава со популярна наука, инаку е доктор на филозофија, универзитетски професор. И таа книга, мислам дека е една од ретките за Никола Тесла, која што ќе биде преведена на македонски јазик и македонската читателска публика ќе има нели прилика да се запознае со еден научник од нашите простори кој што е навистина ингениозен ум и со кој што треба нели да се истоветуваме. Покрај ова промоција на оваа книга, исто така имаме соработка со македонскиот автор Тихомир Јанчовски. Тој подготвува сега аудио книга, значи Лидија или се што знам за жените е доста позната книга помеѓу македонската читателска публика, бидејќи таа е издадена веќе некое време, доживеа огромна промоција и македонските читатели ја знаат, меѓутоа сега Тихомир Јанчовски подготвува аудио книга. Самата аудио книга е, да кажам, на некој начин обид на Тихомир да ја доближи што повеќе книгата до македонските читатели, дури и да ги фати, да кажам, современите текови, кои што се повеќе не тераат, да кажам, да го налоцираме, односно наоѓаме местото на книгата и надвор од ова позната веќе физичка состојба на книгата, нели во хартија, испечатена и така натаму, туку и да добие имаме некои други впечатоци, како аудитивни впечатоци од самата книга и наместо нели да слушаме музика, можеме да слушаме и добра книга. Замислете како би било тоа место да слушаме добра песна, слушаме добра книга. Тоа е една совршена комбинација. Јас тука само ќе ти се благодарам, ќе ти кажам благодарност за совршениот разговор утринава и за одличното утро, за одличниот почеток на уште еден нов ден. Се разбира со одлични информации, огромна покана и до гледачите на 15 месецов да бидат дел од книгоиздавачката куќа Икона и да присуствуваат на отварањето на оваа изложба. Книгата заедно со вас, оваа книга ќе биде книга на неделата следната седмица и околу книгите кои што ги споменавме поврзани со Тесла особено навистина претставуваат одлично книгоиздавачство, ремек дело на книгоиздавачството и затоа е одлично да се има во својата домашна библиотека. Се гледаме повторно и благодарам за гостувањето.